Дневникот на регионалната телевизија од ВАК ја гледате прекината во онредната седница на Советот на Обштина Дебрца. Разрешена директорката на Завод и музеј Охрид. Владите на Албанија и Македонија со заедничка седница на есен. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме денеска. Покрај нив и избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележа денешниот ден. Советниците од Дебрца без одлука за референдумското изјаснување. Смена на директорското место во Националната установа Завод и музеј Охрид. А во Охрид македонски представник во втората АБА лига. Прекината во онредната седница на Советот на Обштина Дебрца, на која требаше да се расправа по предлог од луката на градоначалникот за распишување референдум на кој жителите треба да се изјаснат за планот за изградба на регионална депонија во атарот на селото Годивје. Причина за тоа, како што велат првите луѓе на Обштината, е напуштањето на седницата од страна на Советничката група на СДСМ. Седницата на Советот на Обштина Дебрца, на која требаше да се расправа по иницијативата на градоначалникот Игор Трајковски за распишување референдум на кој жителите треба да се изјаснат за планот за изградба на регионална депонија во атарот на селото Годивје, прекината откако советниците на СДСМ по побараната 10-минутна пауза за координација не се вратиле на советничките места. Морам да искажам жалење, бидејќи советниците од СДСМ ја напуштија седницата на Советот на Обштина Дебрца, со што беше оневозможена поддршката на одлуката за референдум, каде што жителите на Обштина Дебрца ќе го искажеа своето мислење по ова прашање и ќе добиевме највисок правен акт за спречување на изградбата на регионалната депонија. Советничката група на СДСМ побара 10-минутна пауза за координација. Јас им дозволив 10-минутна координација. После тие 10 минути, значи, не се вратија на седницата, јас ја прекинав седницата и се надевам дека ќе најдеме заеднички јазик. Јас во теков на наредниве денови планирам да ја продолжам седницава и да најме заеднички став како понатака. Градоначалникот Трајковски информираше и дека изминатиот период бил изложен на константни навреди, клевети и лаги во однос на донесување на одлука за изградба на депонија. Ваквиот начин на клевета беше исцениран преку најразлични содржини на партиски соопштенија, што пак доведоа до подпалување на масата. Ваквиот начин кулминира со патување на смртни закани по мојот живот и тоа пред очите на пошироката јавност од личности кои се припадници или симпатизери на СДСМ. За ваквите смртни закани постојат голем број на очевидци, како и видеоматериал. Трајковски на увид го достави и дописот до Министерството за животна средина и просторно планирање, каде тој како градоначалник кажува дека на територијата на Обштина Дебрца нема соодветна локација за изградба на депонија. Според него тоа е доказ дека ги застапува исклучиво интересите на граѓаните на Дебрца. Трајковски најави дека без оглед на заканите и одлуката на советниците од СДСМ, тој заедно со сите жители на Обштина Дебрца ќе продолжи да се бори против изградбата на депонија на територијата на Дебрца. На денешната пресконференција на градоначалникот на Обштина Дебрца и председателот на Советот реагира од Обштинската организација на СДСМ Дебрца. Тие во соопштението испратено до медиумите велат: Трајковски прво ги создаде еколошките проблеми, а сега се промовира во спасител на Дебрца. Во продолжение на истото додаваат: На денешната седница на Советот на Обштина Дебрца, советничката група на СДСМ предложи Советот на Обштината едногласно да донесе декларација за реафирмирање на стратешката определба на Дебрца како еколошки чиста општина и за отфрлање на предложеното решение за изградба на регионална депонија во Дебрца, со што ќе се изрази волјата на граѓаните и ќе се манифестира надпартиска сплотеност и единство по ова прашање. За жал, и овој пат советниците од ВМРО-ДПМН и независниот советник во Советот на Обштина Дебрца не успеа да се надминат себеси.
Истите тие кои минатата година за ситни лукративни интереси, работни места и пари, спротивно на искажаното незадоволство на граѓаните, гласаа за изградба на асфалтната база. Истиот тој градоначалник кој тогаш не сакаше ниту да ги примине задоволните граѓани, пријавувајќи ги во полиција, на денешната седница на Советот на Обштината, беа против предложената декларација за еколошка одбрана на Дебрца. Трајковски да престане безобзирно да лаже дека СДСМ е против референдумско изјаснување на граѓаните. Напротив, како што беше наведено и во предложената декларација, се остава можност да се искористат и другите правни средства, вклучително и референдум, доколку не се почитува волјата на граѓаните и кој доколку има потреба би се спровел во погодно време. Инцистирањето на референдум од страна на Трајковски во овој момент во пресред на локалните избори е само негов обид за дефокусирање на јавноста и сокривање на неговата одговорност за создадените еколошки проблеми, како и на неговото криминално владење со општината во изминативе 4 години. Трајковски да престане да лаже дека СДСМ е за изградба на регионална депонија во Дебрца. Советниците на СДСМ и во минатото, кога биле мнозинство во Советот, одлучно биле против вакво решение, затоа што секогаш биле слободоумни и на линија на интересите на граѓаните, за разлика од советниците на ВМРО-ДПМН, кои со подпишаните меници, секогаш биле заложници на партијата. Ги повикуваме граѓаните да не насенува на нивните приземни политички игри. Политичко лицемерие е Дебрца да ја спасуваат оние кои сиве овие години наназад се креатори на многу еколошки проблеми, сплотени и заедно со граѓаните, ќе одбраниме Дебрца и нема да дозволиме во еколошки најчистата општина да се изгради регионална депонија, се вели во соопштението на Обштинската организација на СДСМ Дебрца. Се огласи и од Обштинската организација на СДСМ Охрид. Тие преку соопштение реагираат на смената на директорската позиција во јавното предпријатие Охридски комуналец. Во нивното соопштение се вели: во екот на туристичката сезона, досегашната директорка на јавното предпријатие Охридски комуналец Елена Скрческа одлучи да замине во пензија, со што предпријатието останува без менеджмент во време кога тоа му е најпотребно. Со повлекувањето од функцијата, Скрческа зад себе остави катастрофална состојба со одржувањето на хигиената во градот. Од друга страна, новиот ВД директор на Охридски комуналец Александар Китески, кој доаѓа од Обштинскиот инспекторат, воопшто не е запознаен со начинот на кој функционира комуналното предпријатие, а во услови на зголемен обем на работа и туристички шпиц, тешко е да се очекува дека тој за кратко време ќе успее да научи како функционира предпријатието. Ваквото себично однесување на Скрческа и неспособноста на градоначалникот Никола Бакрачевски е врвот на лошото менаџирање со Охридски комуналец, кое резултира со нечисти улици, застој во сообраќајот и преполни контејнери. 4 години граѓаните ја гледаат истата слика во летниот период. Контејнери полни со смет кои со денови стојат на високи температури и од кои се шири непријатна миризба, и вработени во предпријатието кои сметот го подигаат во најголемиот сообраќаен шпиц, со што го блокираат сообраќајот и создаваат метеж и нервоза кај учесниците во сообраќајот. Како и изминатите 3 летни сезони, така и ова минува во знакот на целосна неспособност и импровизација во делот на комуналната хигиена, што ја нагрдува сликата за туристичкиот бисер на Македонија. Ова е само уште еден од бројните докази дека на Охрид му се потребни итни промени. Затоа веќе во октомври граѓаните ќе изберат промени и нов градоначалник и совет на општината. Новата локална власт, предводена од СДСМ, со сиот свој капацитет ќе работи на подобрување на квалитетот на животот на граѓаните и ќе обезбеди чист и уреден град, како што впрочем и му доликува на едно реномирано туристичко место, се вели во соопштението на Обштинската организација на СДСМ Охрид. На соопштението од Обштинската организација на СДСМ Охрид реагира од Обштина Охрид. Во нивната реакција се вели: продолжува паушализмот и расфрлањето со непроверени информации на СДСМ Охрид во јавноста, што стана препознатлив белег на нивното политичко делување. Исто така се однесува и кога го водеа Охрид, а со тоа и јавното предпријатие Охридски комуналец. Чести се обидите да си ја перат совеста, притоа за своите неуспеси да обвинат некој друг. Овие се истите оние луѓе кои под превезот на чист Охрид дозволија во непосредна близина на центарот на градот да изникне депонијата Маутскер. Е тоа никој никогаш во Охрид нема да им го прости. Тоа се истите луѓе чија главна реформа во Охридски комуналец беше помпезно поставување на најлонски кеси во Охрид.
Истите овие луѓе не набавија ниту едно ново возило за подигање на смет, туку се обидуваа со ефтини трикови за набавка на стари и дотраени возила да ја замајуваат јавноста. И од врвните менаджери на Охридски комуналец единствено наследивме активирана хипотека за неплатен кредит за просториите на јавното предпријатие Охридски комуналец во градскиот пазар. Токму можноста овие атрактивни простори да бидат запленети од една деловна банка, каде Охридски комуналец имаше неплатени обврски по основ за кредит, го означуваше почетокот на мандатот на директорката Скрчевска. Потоа следуваше период на финансиска стабилизација на предпријатието, воведување на ред и дисциплина во работењето и секако набавка на нови возила, што се случи за прв пат после 30 години. Новиот директор има силен капацитет да продолжи да го развива предпријатието. Секако во тимот на дополнет со искуството и знаењето на поранешната директорка Скрчевска, која не заминува во пензија како што тоа го вели СДСМ Охрид. Вака искомпонираниот тим е цврста гаранција за градоначалникот Никола Бакрачевски дека јавното предпријатие Охридски комуналец ќе продолжи да се развива во вистински правец. Граѓаните се оние кои на крајот ќе ја направат разликата меѓу двата концепти за владење во Охрид, кои на вистина се различни и за среќа немаат ништо заедничко еден со друг, се вели во реакцијата на Општина Охрид на соопштението од Охридските социјал-демократи. После 10 години раководење со Националната установа Завод и музеј Охрид, досегашната директорка Тања Паскали Бунташевска со решение на Министерот за култура е разрешена од оваа функција. На нејзино место завршител на должноста, директор е поставена Елеонора Новаковска од редот на вработените. Националната установа Завод и музеј Охрид има нов директор. На местото од досегашната директорка Тања Паскали Бунташевска, поставена е Елеонора Новаковска, која доаѓа од редот на вработените. Паскали Бунташевска од функцијата е разрешена со решение на Министерот за култура Роберт Алагьозовски. Неофицијално дознаваме дека решението за нејзино разрешување пристигнало уште во петокот, а во истото немало подетално објаснување за причините за смената. Тања Паскали Бунташевска за директор на оваа значајна институција од областта на културата беше поставена во декември 2007 година и во нејзиното 10-годишно раководење беа реализирани голем број проекти од областта на културното наследство со кои Охрид доживеа вистинска ренесанса. Во нејзино време беше пуштен во употреба музејскиот комплекс Залив на Коските во Градиште, беа реконструирани куќата на Уранија, спомен куќата на браќата Миладиновци во Струга, воска Амамот во Охрид, куќата од Ајри Доко и многу други. Целосно беа обновени депоата на Охридскиот завод и музеј, а целосно беше обновено и интериерното уредување во куќата на Робевци. Се извршија и конзерваторско-реставраторски интервенции на мноштво на проекти од профаната архитектура и на сакрални објекти. Успешно беше реализиран проектот за конзервација и ревитализација на манастирскиот комплекс Света Богородица Перивлепта во Охрид, со што беше возобновен сјајот на еден од најзначајните средновековни споменици во Република Македонија, но и еден од најрепрезентативните споменици на византиската уметност во светски рамки. Се возобнови Свети Климентовиот универзитет на Плаошник и уште голем број други проекти по кои ќе биде запаметено директорувањето на Паскали Бунташевска со Националната установа Завод и музеј Охрид. Се надеваме дека новиот раководен тим, предводен од сегашната вршителка на должноста директор на Завод и музеј Охрид Елеонора Новаковска, ќе ги продолжи започнатите проекти од Паскали Бунташевска и барем приближно ќе биде успешна како својата претходничка. Владите на Албанија и на Македонија со заедничка седница на есен. Ова било договорено на денешната средба во Албанија помеѓу македонскиот министер за надворешни работи Никола Димитров и неговиот албански колега Дитмир Бушати. Албанија и Македонија немаат отворени прашања и сакаат уште подобра соработка како единствен сигурен пат кон евроатланските интеграции, истакнале министрите за надворешни работи на двете земји, Дитмир Бушати и Никола Димитров, по денешната средба во Тирана. Двајцата министри најавиле одржување заедничка седница на двете влади на есен годинава во Поградец, на која ќе се расправа за проекти за развој на двете земји и за регионот во целина. Според албанскиот министер за надворешни работи Бушати, Албанија
Албанија и Македонија имаат потенцијал да создадат нов развоен пат во регионот преку модернизација на инфраструктурата, која во последниве години не е во центарот на вниманието на Европа во врска со главните коридори. Албанија, продолжил министерот Бушати, сака и понатаму да ги развива односите со Македонија. Тој го поздравил амбициозниот план за реформи на македонската влада 369, кој има за цел на тамошна демократизација на Македонија и забрзување на реформите потребни за интеграција во НАТО и Европската унија. Македонија може да смета на поддршката од Албанија за членството во НАТО, истакнал Бушати. Запрашан за Охридскиот договор, Бушати рекол дека дел од него веќе е вклучен во програмата на новата влада на Македонија, која, како што додаде, има друга гледна точка за албанците. Македонскиот министер за надворешни работи Димитров рече дека со Бушати се согласиле да направат повеќе од само политички изјави и да се интензивира соработката на конкретни проекти. Сакаме да соработуваме со нашите соседи. Среќен сум што знам дека имаме поддршката на Албанија во интеграциските процеси, изјавил Димитров. Министрите исто така се согласиле дека е потребна уште подобра економска и трговска соработка, затоа што таа е далеко од потенцијалите. И годинава по девети пат ќе тргне конјаницата од село Зубовце до Бигорски манастир, а од тука ќе го продолжат патот до Крушево, каде ќе присуствуваат на прославата за 2 август. Јавачите на конјаницата Бигорски манастир, патот на Трешовото топче на 26 јули од село Зубовце во 9 часот ќе го почна 9-тиот марш долг 200 км во чест на празникот Илиднет во Крушево. Во 14 часот треба да пристигна во црквата во Гостивар Света Богородица и по добиениот благослов ќе се упатат за Бигорски манастир. Во манастирската црква Свети Јован Крстител со молитва ќе бидат благословени од монашкото братство за успешен пат кон револуционерното Крушево и живи здрави да се вратат во своите домови. Потоа во манастирскиот двор комитите пред Светото писмо, Кама и револвер ќе положат заклетва за верност кон македонското ослободително дело. Конјаницата според планот на 31 јули ќе влезе во Крушево, а на 2 август на македонски национален празник Илинден ќе учествуваат на централната прослава. 5 дена низ планините на Западна Македонија ќе минат околу 200 км. Конјаницата ќе се движи низ патека по која пред 110 години галичаните Угрин и Филип Канчески со коњи ги носеле топчињата за Илинденското востание, изработени од рацете на монасите од Бигорскиот манастир. Климатските промени закана за земјоделието. Поради тоа експертите очекуваат намалување на производството. Долги сушни лета без дождови или со краткотрајни порани дождови и долги зими со екстремно ниски температури се ефектите од климатските промени. Во земјоделски крај како што е Струмичкиот, но и воопшто југоистокот, земјоделците треба да бидат навреме подготвени за соочување со таквите состојби. Од Агенцијата за потекнување на земјоделскиот развој велат дека и сега земјоделците преземаат мерки, засенчуваат, ги загреваат терените, но доколку промената на климата продолжи и понатаму, ќе бидат потребни поголеми ангажирања. Како последица на токму тие промени, експертите велат дека и сега се забележува искривување на краставицата од мала светлина, голема влажност, напукнување на доматите поради висока дневна, ниска ноќна температура. Сите овие осцилации прават шокови кај растенијата што го отежнува нивниот пласман. Целта е да се произведе квалитетна роба и принос, што крајно ќе значи добар приход за самите земјоделци. Со примената на добра земјоделска пракса е офатени са сите тие ситуација кои што земјоделскиот производител треба да ги примени. Значи, почнувајќи од наводнувањето или фертилизацијата или ѓубрењето на почвите, понатаму заштита на растенијата, понатаму препораките за набавка на семенски материјал кој што квалитетен семенски материјал кој што ќе биде со пократок вегетационен период. Понатаму внимавање околу засадувањето или расадопроизводството. Значи да не одиме во состојба каде што произведуваме расадопроизводство или расадуваме во период кој што е зимски период и кој што очекуваме ниски температури. Понекој пат се случува да имаме најави дека се ближи бран со доста ниски температури, а земјоделскиот производител излегува и расадува на стално место. За таквите ситуации треба, значи, една
малку поголема дисциплина, можам да спомнам, значи или една соработка што е помеѓу нас советниците во агенцијата за потекнување, па и другите институции кои што се бават и се назначуваат често. Глигоров вели дека навиките тешко се менуваат, посебно кај повозрасните. Меѓутоа, некогаш проблем кај земјоделците прават и финансиските средства. Меѓутоа, фактот дека треба прилагодување е непобитен. Па така, ако оваа година има производство на отворено со текот на годините, таа состојба ќе се следи и доколку има потреба ќе се покрие со специјални мрежи кои заштитуваат од радиација и од град. Ситуацијата е надвор од нашата држава, значи и поголемите држави кои што ја пратат состојбата, разговара за таквите климатски промени, тоа е во глобала на земјината топка, значи покачување на температурата на неколку степени, што значи превисоки температури. Ќе дојде до намалување на храната. Експертите очекуваат намалување на производството поради сите овие фактори, особено во делот на лозарството кај некои сорти грозје. Закани, попадна поплавување или измрзнување има и за некои останати растенија, но климатските промени се еднакво штетни, како и за растителното, така и за животинското производство. Екипата на АВА Охрид ќе биде македонскиот представник во втората кошаркарска лига. Кошаркарскиот клуб АВА Охрид ќе биде единствен македонски представник во втората по ранг АБА лига на Јадранот. Охриѓаните ја прифатија понудата од челниците на АБА лигата и ќе бидат дел од 12 екипи кои ќе го започнат новиот кошаркарски проект. Влогот во лигата е голем. Победникот ќе избори директен пласман во елитата, а предизвикот за охридските кошаркари уште поголем, затоа што во третата година постоење ќе имаат можност силите да ги одмерат со екипи надвор од границите на Македонија. АВА Охрид минатата се зона дебитираше во македонската елита и на крајот заврши како седмо пласиран, враќајќи го по неколку годишна пауза кошаркарскиот дух во бисерот крај Охридско езеро. Во следната сезона ќе има можност да ги одмери силите со дури два поранешни европски шампиони, екипите на Босна и на Сплит. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Времето денеска беше сончево со умерена облачност. Повремено облачноста ќе се зголемува и ќе има локална појава на дожд и грмежи. Ќе дува умерен до засилен југозападен ветер. Утринската температура се движи од 15 до 22, а дневната температура од 30 до 37 степени. И во среда ќе има повремено зголемување на облачноста и појава на локален дожд со грмежи. Во четврток врнежи ќе има на повеќе места, а локално ќе бидат пообилни и проследени со ретки грмежи. Дневната температура по значителен пат ќе има во четврток, кога ќе биде и најсвежо, со дневна температура од 23 до 29 степени. Од петок времето ќе се стабилизира, а дневната температура ќе биде во постепен пораст. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте дневникот. Ви благодариме за вниманието. Пријатно.